денеска, на денот на пролета, на денот на екологијата, во градот Скопје ќе се засадат голем број на ружи по булеварите и по кружните токови. Во наредниот период, во наредните 15 до 20 дена, планираме да се засадат 25.000 ружи. Дополнително во следните 10 дена уште 20, значи некаде за месец дена треба да се засадат околу 45.000 ружи. Ова е наш допринос кон екологијата и кон добриот изглед на градот Скопје, воедно и во зачувањето на животната средина и на здравјето на луѓето, бидејќи знаеме дека покрај булеварите се движат, по улиците и булеварите се движат голем број на возила кои што имаат издувни гасови, кои што се штетни за здравјето на луѓето. Затоа ние со оваа акција садиме околу 45.000 рози, претежно садиме белата роза, бидејќи таа во најголем процент го апсорбира оловото, кадмиумот и арсенот, кои што се штетни по здравјето на граѓаните. Така да градот Скопје во наредниот период сакаме да го направиме да биде град на розите, особено град на белата роза, бидејќи белата роза во најголем процент, 99 кома нешто и уште нешто и некој процент го апсорбира оловото, кадмиумот и арсенот, така да покрај ова градот Скопје ќе биде и убав град, град на розите, град на цвеќето. Ова се, како што кажав, се прави на 10 локации во 10 општини, на 10 булевари и улици во градот Скопје. Оваа акција се изведува во соработка со Министерството за животна средина. Тука ни е државниот секретар господјата Соња Лепиткова, која што беше една од иницијаторите, еден од главните поборници за да сето ова биде направено. Значи, вклучено е и Министерството за животна средина од аспект на заштитата на животната средина. Денеска сме и со господинот Сокол Митревски, тука заедно во општина Ѓорче Петров, на овој прекрасен кружен тек кој што го направивме, за да сега почнеме да го разубавуваме. Ако тој беше направен заради неговата функционалност, сега веќе можеме да зборуваме и да работиме на подобрување на изгледот и на подобрувањето на животната средина. Сакам да напоменам дека оваа акција практично не е случајна акција, заради тоа што градот Скопје во изминатиот период континуирано се грижеше за зеленилото во градот Скопје. Имено, вие знаете дека на булеварот Теодоси Гологанов, до булеварот Теодоси Гологанов или меѓу улицата Јури Гагарин и Теодоси Гологанов, направивме огромен парк, паркот Македонија, на околу 40.000 метри квадратни, кој што е прекрасен парк, исто така уреден со патеки, со цвеќиња, со дрвја. Исто така сакам да напоменам дека во изминативе 4 години засадивме 45.000 дрвца. Значи, по површините, во зелените површини во градот Скопје. И сакам да напоменам дека во наредниот период, ние исто така во следниот четиригодишен период, планираме да засадиме околу 50.000 нови дрвца во градот Скопје, на оние површини кои што заедно ќе ги одредиме со општините и со граѓаните на градот Скопје. И секоја година ќе засадуваме по 1 милион цвеќиња по булеварите и улиците на градот Скопје. И конечно ќе покажеме дека градот Скопје е град на цвеќето и град на розите.